Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Изет Меџити подготвува робусна акција, најголем партиски напад врз институциите досега, со 3000 нови партиски вработувања во државната администрација. Скандалозната најава од вицепремиерот Меџити отвара сериозни сомнежи за постоење на веќе подготвени списоци со имиња на podobни партиски кадри кои треба да се вдомат во јавниот сектор. Очигледно станува збор за политички дил меѓу ВЛЕН и ДПМНЕ, односно помеѓу Мицкоски и Меџити, за робустно полнење на јавната администрација со луѓе блиски до владеачките партии. Пред локалните избори, власта спремила робустно полнење на администрацијата со партиски послушници, додека компетентните луѓе и младите остануваат без никаква шанса. Затоа Македонија, почитувани, ги губи младите, поради корупција, партиски клиентелизам и нееднакви можности. Способните си заминуваат, бидејќи знаењето се заменува со партиски кадри. Овој огромен, робустен скандал со најголема партизација на институциите мора да биде целосно расчистен. Државната комисија за спречување корупција мора веднаш да отвори предмет по оваа изјава на Меџити. Сите моментални вработувања во администрацијата да бидат стопирани и да се обезбеди целосна истрага за овој скандал. Граѓаните заслужуваат држава каде што секој има еднакви можности, а не распределување на работните места според партиски списоци. Ви благодарам.